Стадион. Емисија за вашата вистина. Знаете како, комуникацијата меѓу здравствените работници е многу важен момент во целокупната работа. Тука уште на почетокот се направи голем хаос. Значи кој на кого, кој кого треба да повика, она менаџирање, значи кои протоколите се изменија комплетно. Во изминатиот период, знаете, ми беше укинат од еден министер, болнички упут беше укинат, како, знаете, кој како иде во политика и станува министер, прават се поголем хаос. От едно здравство кое што функционирало и имало многу едноставен начин. Значи, матичниот требало да биде главен, да речеме, главен актер во целокупната работа и да ја прави најдобрата триаж. Точно тоа што вие го велите, дека ние најдобро ги познаваме пациентите. Но со најразлични протоколи, те од светска здравствена, те не знам од каде, се измешаа работиве и се нарушија меѓу комуникацијските односи со колеги од секундарно, брза помош, колку да сакаме да бидеме добри. Значи во овој хаос, кога целокупното здравство е оптеретено, тешко може да дојдете, еве во Скопје колегите ми се жалат, нема шанси да добијат инфектолог на телефон да се координира. Они се во страшни маки. Значи службата брза помош не може да пристигне сегде. Матичниот доктор на толкава голема бројка како што е Скопје милионски град, они не може да стигнат да изменаджираат. Рачунајте вие за еден пациент да треба да најдете, да добиете инфектолог и да му изреферирате дека тој пациент тешко диши, дека има сатурација 77, дека веќе неколку дена не е добар, дека се трудиме да го држиме, но не можеме да ги добиеме, а протоколот е. Треба матичен доктор, нели, да прати прво брза помош, да мери сатурација, па повратно да добие информација колку е сатурацијата на пациентот кој што е дома и корона позитивен, не смее нигде да се движи. А не смее ништо да прави за тоа што нели повторно има протоколи, а инфектологот бара кој ќе се јавите да му кажете сатурација колку како е што е. И вие сето тоа треба да го изменаджирате за еден пациент. И најтешкиот момент е да добиете инфектолог. Стасувате негде до централа, локал, некоја сестра да речеме на тие инфективни одделенија, тоа ми се информации нели од сите градови. Каде што нели има инфектолози, за тоа што и инфектолозите се преоптеретени. И сите сметам дека сме во еден огромен хаос и во ваков притисок никогаш не било целокупното здравство. Смртноста расте. Матичните бараат ковид амбуланти за заразените. Ајде објаснете го, образложите го, тоа се ваши зборови. Да, знаете како, ја согледуваме работата од терен. Ние сме професионалци, секој ден сме од сабајле до вечер во нашите амбуланти, па и дома кога сидеме, анкетираме по 40 души, на телефон седиме на оние кои што се позитивни, а треба да ги преслушаме секој ден, дали им расте температурата или не. Видовме дека нешто ни треба за да можем подобро да се грижиме за нашите пациенти. Ние друг народ немаме во држава. Оној кој што го имаме треба да се грижиме за него. Луѓето кои што се дома, значи 99% се добри, но во таа бројка има и неколку души кои што им е тешко, им се влошува состојбата, се жалат, не се добри, место нема ни инфективни одделенија ни здржавата, не може нигде да се однесат. Значи суведа потреба дека треба да има во секој град служба или да речеме брза помош, да одреди одреден персонал кој што би требало да направи крвна слика, дидимерини треба, ЦРП, ЛДХ, значи неколку параметри во кои што матичниот доктор би можел да ги добие, значи да има во секој град лабораторија каде што тие пациенти ке се однесат, да не им е толку забранет и ограничен пристапот на движење, барем да има една лабораторија во еден град, да може крвна слика да се направи, рентген да се направи и ние да имаме некоја состојба. Значи медицината е наука која што работи врз основа на докази, на аргументи, на податоци. Ние не сме бајачи. Како може да ги оставиме луѓето по 10 дена, по 15 дена, вика тешко ми е, тешко ми е, тешко ми е. А да речеме, кој ќе побарате помош, нормално сите ви, не е тоа еден човек таков. Значи еве, ние во Велес сме 55 матични доктори. Сигурно, секој матичен доктор има по 3-4 кои што се во потешка состојба и се дома. Али ако нема место да се сместат, значи во такви случаи идејата беше, и јас таа идеја образложив и до министерот, и моментално кога беше господинот Миле Сугарев, ВД директор, тоа беше последниот ден кога беше тој на таа функција, така да на правниот сектор таму беше Јасминка, како правник, кој што е долгогодишен правник во фондот, и замолив да се направи еден ковид упат, еден привремен упат,
за функционирање на целокупното здравство, во кој што матичниот би можел да побара, да заокружи што е потребно, што му треба, да видим има леукоцити, нема леукоцити, има лимфоцити покачени, ЦРП-то колку е, дидимерите колку се, и да знаеме ние благовремено да реагираме со тој пациент и благовремено да се реагира и со бројки да настапуваме кај инфектолозите. Така да сите да се штедиме максимално, рационално да работиме, и мора да има движење и на тие пациенти. Не можеме ние да ги затвориме, а вие сте ковид, нема движење нигде. Тешко е процедура, протоколи, кај ќе ве носиме, шо ќе ве носиме. После... Значи, еве, јас ги примам сите и најголемиот дел ни ше примам. Значи, некна пациентка ме стегаме, гуши, испадна инфаркт. Како тоа, ако јас не ја прегледам? Значи, и стави ја веднаш два стента на клиника. Не е се корона, значи, постоат и други диагнози. Сета медицина мора да си функционира. Од старт му отстав беше дека мораше да има, да немаше овакво локдаун на целокупното здравство, заради тоа што се увиде дека се испореметија параметри на фактори за коагулација кај пациентите, па после сите апели мои медиумски благодарение на вас новинарите, кои што цело време давате поддршка на ситуацијата и се трудите заедно да ги промениме нештата на подобро, успеваме да ги промениме. И голема благодарност до вас кои што следите здравство и здравствени реформи. Така да сметам дека требаше да има посебен влез за здрави луѓе и во посебни влезови за пациенти кои што беа COVID. Заради тоа што навистина имавме огромна мака како да ги лекуваме луѓето со вредени диагнози. Немаше контроли луѓе со пейсмейкери, со се. Така да се надеваме што побрзо да се враќаме, она што е COVID да си се лекува COVID, она што си е здраво и други патологии да си функционираме, се во интерес да си го спасиме народот и секој човечки живот, нели е непроценливо богатство. Само да ја прашам, заради овие работи се случуваат проблеми кои што за жал резултираат и со смртни последици. Јас знам еден пример, некако по автоматизам се припишува Сумамет или Панцев, а човекот имал проблеми со срцето, заради тоа имало тежното дишење. Дури од како направил анализи и снимки, тогаш му се прекинати тие сумамеди, тие панцефи, па му е дадена соодветна терапија и се спасил. Значи, сакам околу таа терапија, некако ова како сугестија делува, сумамед, панцеф, и луѓето дури и превентивно пијат за да не им се случи нешто. Не, значи јас е веќе апелирам како професионалец и многу пати сме држали работилници и емисии за рационално препишување на антибиотици. Сите кои што се здрави, еве, тие што не слушаат слушатели, немој да пиете антибиотици ако немате никакви проблеми. Се додека не ви каже вашиот матичен доктор. Нема потреба. Значи, со тоа само ќе направите вашиот имунитет или во некоја следна ситуација да не реагирате нели, на тие антибиотици. Непотребно не се пијат, не соодветно не се пијат антибиотици. Значи, затоа велам крвни слики да се види, се знае ако е лимфоцити, се работи за вирус, ако се покачени, ако се леукоцити покачени, се работи за бактериска инфекција. Докторот, затоа велам, треба слушалка да стави, треба да го види физикусот на пациентот, дали е дехидриран, каков е, какво е неговото држење. Значи, професионалноста, знаете што значи 30 години кога работите, кога ќе влезете вие како мој пациент, јас од врата веќе знам како ви е диагнозата. Значи, а дали е арен или не арен, да. Извинете. Велам, дали е арен или не арен, се гледа веднаш по првиот поглед. Значи, тие што работиме по 30 години, верувајте, до трето колено намазат, знаеме кои се фамилиарни болести. Значи, каков е дома социјалниот статус на тоа семејство, кои се проблемите, што е тоа што го тишти, имали разводи, имали семејно насилство, дали се работи за посинети деца, за ментални состојби пореметени. Значи, сето тоа е огромно искуство кое што кога влегувате вие, секој доктор во својот мозок има огромна база на податоци за секој пациент. И тоа е непроценливо богатство. И вие мора брзо да реагирате, брзо да размислувате, брзо да делувате за да услужуваме такава бројка на пациенти. Значи, господи Дервишова, велите дека начинот на евидентирање на смртноста треба да претрпи промени. Да, бидејќи пациенти со сериозни состојби се прикажани како да починале од COVID-19, иако со години страдале од други животозагрозувачки состојби. Меѓутоа, ја обратно ќе ве прашам. Ако не била короната, тие ќе поживееле сигурно уште некоја година или десетини години. Гледайте, повторно ќе кажам. Основни, ние сите сме учели иста медицина.
Не може наеднаш тоа што сме го учели, некои со години ни го предавали нормално доктори со традиции, секогаш као за мортис во посмртниците кои што сме ги правеле, има основни причини за смрт и други, нели, причини за смрт. Ние знаеме пациенти кои што биле наши долгогодишни, биле со мозочни, со инфаркти, значи, навистина, пациенти кои што се знае со таква, поготово диабетичари, кај ни всета микроциркулација е нарушена. Диабетичарите се од најголем ризик, заради тоа што пациентите со мозочни удари исто така. Но кажете ми вие кога, некогаш во светот, некој кој ќе починел, посмртно се земало PCR тест. А PCR тестот, каде сакате, прочитайте, прво е неспецифичен тест. Неспецифичен. И тоа, јас не го кажувам, го кажува литература која што има сегде и секој може да ја прочита. Што значи тоа? Тоа значи дека е неспецифичен за докажување на корона. Значи, кој што лови сегменти од геном, нели, на РНА, РНА содржат сите вируси, значи, може да е и починат вирусот, значи тој сегмент не е многу прецизен, не е многу точен. Тоа го пишува светската литература. Не ми е јасно од каде испадна оваа мода со PCR тестови од кои ќе починат луѓе. Па го пишува светската литература, ама нема друг начин, сите го прават тоа. Не знам зошто е тоа, таа треба некои други инстанции да прашаме зошто од каде испадна ова. Значи никогаш луѓе ќе починат луѓе, па ќе им се земаат брисови. Кога било тоа, никогаш. Па ние имаме еден куп луѓе од мозочни удари, идат семејствата, кажуваат, докторке дома беше, дедото 6 години залежен човек, не беше влезен кај него, каква корона од мозочен си умре. Значи, ниту кивнал, ниту настенал корона. Значи, тоа се реакција од пациенти кои што идат кај нас во нашите амбуланти, ме разбирате. Господин Дрвишева, да го прашаме и Георгиев, кои се неговите размислувања во врска со вашите предлози? Еве, ковид упат, ковид амбуланта. Докторе, дали со тоа ќе се помогне, ќе се промени нешто? Па добро, ако тоа доаѓа како предлог на матичните лекари и го уведели дека малку ќе олесни, окей, веројатно ќе ни олести нас во болницата, сакам да се надоврзам на 2-3 работи, како ќе кажа докторката Лилија. Ве слушај докторката. Да, ами слушај, така, добро. Значи, прво, не е било јасно каде овој PCR и така нато, ние не сме научници, јас и ви. Тоа е на ниво на светска здравствена организација и сите држави во светот го споведуваат. Значи некој веројатно поучен и по компетентен од нас го кажал тоа дека так на тој начин треба да биде диагностицирано. Од друга страна велите и претходно си умира, си има хронични болести, од каде сега ова со короната да мора да се зема? Па претходно сме немале ние пандемија со корона. Значи ова е работа која што има на светско ниво. Си умирали, ќе умираат и понатаму. Меѓутоа не значи дека ако тој што има хронични болести и добил корона и добил масивна билатерална пневмонија не му е обрзала, да речеме, екзитосот на тој пациент, не значи дека немало да почине од хроничните болести, ама немало да почине во моментот. Така да препораките се тие. Тој што е позитивен се погребува смртен случај по препораките како за корона инфекција. Зошто е тоа така направено? Некој сметал дека треба веројатно да ги заштити и семејството и погребалните услови, работници и така натаму, дека треба да биде погребен по тој протокол. Инаку, она што велите дека има партикли, се погребуваат и луѓе како са протокол за корона, за кој што има големи докази дека веројатно е корона инфекција. Знаете, ние сите скоро пациенти кои што ги приемаме во болница, им ги имаме сите лабораториски параметри кои што ги напоминавте и се сложувам дека треба луѓето да ги имаат пред да стапнат во болница и лабораториски параметри, но ја имаме и сликата на белите дробови. Онаму каде што недвосмислено имате феномен на млечно стакло обострано билатерално и масивно, јасно е дури и да го нема докажено вирусот дека се работи за корона. Значи, знаете, специфична е сликата на тие со луѓе кои што се со корона. Инаку, во смисла на комуникациите и проблемите ги имавме, да, во секој момент, и во февруари, и во март, и во април, и на вас ви беше тешко, и на нас, значи, знаете, ова е ситуација која што ние ни во сон не ја очекувавме дека ќе дојде, тешко ти има секаде. Семенуваа неколку пати препораките и така на тоа, меѓутоа во координација и со Светска здравствена организација и со други земји кои што увиделе дека некои работи треба да се минуваат и нормално е дека ќе се минуваат стои, тоа е работа која што е нова, не се работи тука за сезонски грип. И сметам дека ние, како еве можам да кажам клиничка болница, ние сме регионален центар, дека никогаш не било правило или по протокол да мора секој матичен прво да го чуе инфектологот кај нас, да му ги објасни симптомите и
и параметрите, па овој да му каже дали треба пациентот да дојде. Значи, ние во нашата амбуланта дневно имаме над 80-90 пациенти кои што ги прегледуваме, тоа се најчесто луѓе кои што се позитивни и кои што имаат симптоматологија или пријавили кај своите матични симптоматологија. Нивните матични им креираат упат за неинфективно одделение и во голем дел и се немаат консултирано со матичните кои што ги упатили. Ние сме должни сите во амбуланта да ги прегледаме најпрвни клинички, да ставиме слушалка што би рекле вие, ги испитуваме лабораториски и ги испитуваме рентгенски. Е, потоа одлучува оној кој што е на смена и дежурен, дали пациентот согласно неговата клиничка слика, неговите лабораториски и рентген наводи е кандидат за болничко лекување во болницата или ќе се оди дома на домашно лекување и е работа на проценка на оној кој што е на тоа. Така да и во тој дел се излекуваме. Пресет не мора секојш да се добиваме. Е, можам да кажам дека јас некојш не можам да ги добијам моите инфектолози, бидејќи таков име типот на работа. Кога ќе стават скафандери и ракавици и ќе влезат на визита на 60 луѓе, нормално дека не можат во моментот сите да ми дигнат. Ќе ми дигне можеби сестра некоја или некој друг кој што не е компетентен да ми ги каже каква е состојбата на било кој пациент во моментот. Дервишова, така, дали имате уште нешто да кажете пред да ви се благодарам? Не, јас ти благодарам за поканата. Во секој случај само ви се кажала еден друг момент кој што има сега, фирмите ги тестираат вработените, а веќе имаме пациенти кои што со корона поминаа, повторно на PCR-ите сега без симптоми излегуваат позитивни. И цели одделенија, здрави луѓе, ние повторно ги анкетираме дома, а луѓето немаат никаков симптом. Така да сметам дека ако се продолжи со ова кое што препораки на светска здравствена, која што не знам дали и секогаш во право и секоја држава треба да си заземе свој став, а јас се плашам дека економијата на вистина ќе ни клетне на коленици. Сега јас имам да речем од 40 лица, имам 2-3 само со температури, другите се сите окей, на моја голема радост и на моје големо задоволство, а они сите се водат како позитивни, нели со позитивен PCR тест. Така да е уште еднаш тема за размислување на сите релевантни институции. Бидејќи, верувајте ми, секој ден гледам како се затвараат дуќаните, секој ден гледам како се гаси градот Велес. Стадион. Емисија за вашата вистина.